На улица Македонија во Скопје започна 6-та поред манифестација Денови на македонскиот мед. Манифестацијата ќе трае до сабота, а официјално ја отвори заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Зоран Коњановски, кој нагласи дека владата и понатаму ќе го помага пчеларството. Во последните неколку години покажавме посебна грижа за пчеларите со издвојување на значителен износ на субвенции кои изнесуваат по 500 денари по пчеларско семејство. Таа подршка и понатаму ќе продолжи од страна на Министерството. Ние сме задоволни и среќни затоа што во 2005 година бројот на органски пчелни семејства достигнуваше една бројка само од 110, а денес имаме веќе 14.000 органски пчелни семејства. За Павле Бошковски, председател на пчеларското здружение Матица, пчеларството има непроценливо значење за државата. Мора да кажам дека ние сме горди што ова го организираме од аспект на тоа дека допринесуваме на државата наша, македонска, да го собере она што е национално богатство, тоа е нектарењето на растенијата, медоносната флора и шумите, и со тоа фактички ги искористуваме како рудните богатства, така земјоделските богатства, така водите, така и она што ни го дава природата, тоа е нектарот што го излучуваат медоносните растенија. Во Македонија има околу 10.000 регистрирани пчелари кои произведуваат од 1500 до 3000 тони мед годишно плюс други пчелини производи. Македонскиот мед се смета дека е еден од поквалитетните во светот, бидејќи е богат со минерали и се произведува во незагадена животна средина.